Во период од три години, општина Куманово потрошила 1 941 680 денари за алкохол, кафе, чај, чоколадни бомбони, тврдат од партијата Левица. Според податоците објавени на официјалната веб страница на општина Куманово, за потребите на општината од буџетот се одвоени 31 572 евра за кафе, чај, освежителни пијалоци, алкохол и бомбони. Согласно податоците, од 2019 до 2021 година, општина Куманово склучила договори за набавка на 395 литри алкохол, 940 килограми кафе, 110 килограми бомбони, 160 килограми бадеми, лешници, фастаци и ореви, 920 килограми шеќер, 1100 литри млеко, 880 кутии разновидни чаеви. Во просек на годишно ниво потрошени се приближно 11.000 евра пари на граѓаните, но тоа не е сѐ, велат од Левица. Имено, согласно измената и дополнувањето на годишниот план за јавни набавки, за 2021 година проценетата вредност за јавни набавки била коригирана во нагорна линија, со што од 11.000 евра се зголемила на над 13.000 евра без ДДВ. Ако се анализираат податоците одделно по години, најголема количина на алкохол била набавена во 2020-та, односно во време на корона кризата. Во таа година биле набавени дури 150 литри алкохол, што е за 35 литри повеќе од 2019-та. Доколку се земе во предвид цената на бомбоните по килограм, во последните три години таа била зголемена повеќе од три пати, или од 683 денари по килограм во 2019-та година пораснала на 2035 денари по килограм во 2021 година. Прва класа бадеми, лешници, фастаци и ореви во 2019-та година биле купени по цена од 1155 денари по килограм. Од Левица велат дека ова е пример како институциите не треба да се расфрлаат со народни пари и бараат ваквите непродуктивни и недомаќински трошења да запрат. Сметаме дека е потребно средствата на граѓаните да се вложуваат во корисни и продуктивни цели, во капитални инвестиции, во креирање на нови работни места, модернизација на застарениот капитал, создавање на човечки капитал и слично, а сѐ со цел подобар животен стандард и подобри услови за живот за сите. Потребна е поголема одговорност и отчетност за тоа каде и за какви цели се трошат народните пари, завршуваат од Левица.